Во кризните периоди како сегашниот со ширење на коронавирусот најпотребни се медиумите, но нивниот опстанок е доведен во прашање. Поради економската криза, но и неизвесноста, фирмите сѐ помалку одлучуваат да се рекламираат, што е основниот приход на медиумите. Во ваква ситуација државата треба да најде начин да им помогне, со цел на времено и правилно известување на јавноста, вели во интервју за телевизија Кис Именада сопственикот на телевизија Коха, Меваип Абдиу. Разговараме со господинот Меваип Абдиу, кој е сопственик на телевизија Коха, регионална телевизија која што зрачи во Полошкиот регион повеќе од 25 години. Оваа телевизија знаеме дека поминала низ сѐ и сешто, најголеми економски кризи, финансиски, меѓутоа, еве, дојде коронавирусот, кој што многу сектори ги затвори, а некои сектори, како што се телевизиите, едвај опстануваат. Па да ни кажете како се снаоѓате во овој тежок период. Гледаме дека сѐ уште зрачите, како и другите телевизии, се обидувате да не згаснете, меѓутоа најверојатно е многу тешко за менаџментот. Видете, ние сме во етерот од 1993 година, повеќето вработени во телевизија Коха тогаш и не биле родени. Сме поминувале, значи, во различни ситуации од формирањето на оваа држава, значи, првите политички партии, првите избори, конфликтот 2001 година, меѓутоа, оваа ситуација сега со коронавирусот е најтешка. Најтешка затоа што луѓето во светот глобално имаат проблем, значи, со вирусот, бидејќи еден голем број на нивното население се разболе и има шанси и понатаму тоа да трае. А од друга страна се затворија сите граници, сите држави се затворија, нема проток на средства, така да и економијата во овој дел е многу затекната. Сите медиуми во Македонија го имаат истиот проблем. Што поголем медиум, толку повеќе проблеми. Ние се обидуваме да опстануваме сега во овие месеци, затоа што многу е важно сега во овој момент ние да зрачиме, многу е важно во овој момент ние да ги информираме граѓаните за состојбата во Тетово, во Гостивар, па и во целата држава. Затоа целата екипа на телевизијата и со менаџментот, значи, сме ангажирани 24 часа. Никој не прашува веќе дали ќе добијам плата овој месец или нема да добијам плата овој месец, што е многу важно за еден сопственик на еден медиум. Меѓутоа, јас гледам искрена надеж за тоа што, еве, веќе Агенцијата за медиуми презеде некои мерки, значи, за 2019 и за 2020 година нема да ни наплати лиценца, или тие што платиле ќе им ги вратат парите. Така да очекувам и од владата да превземе некоја мерка, затоа што медиумите се многу битен фактор не само во нашата држава сега, туку глобално во целиот свет. Значи, ние во текот на денот сега имаме повеќе информации него икад што сме имале во оваа телевизија, значи, правиме директни преноси, лајв стримови, секој ден, од конференции од влада, од конференции од министерот за здравство и другите министри, другите ресори. Исто така се обидуваме и во времето на полицискиот час да известуваме од терен, значи, имавме можност пред два дена да прикажеме како се дезинфекцира градот, разговаравме со полицајци, разговаравме со еминентни луѓе во градот, за да ги информираме луѓето што се случува, ги информираме луѓето кои обврски се извршуваат од страна на институциите и секако, во секој момент ги информираме нашите гледачи за тоа како треба да се заштитат од коронавирус. Рековте дека Агенцијата за аудио и аудиовизуелни услуги имала слух да помогне на медиумиве, а неодамна претседателот на СДСМ и голем број на владини претставници истакнаа дека имаат предлог за месеците април и мај владата да помогне во однос на плати на медиумските работници. Колку е овој добар предлог, колку ќе помогне за понатамошен опстанок на медиумите во овој ризичен период за нив? Видете, државата треба да направи напор и да најде начин да ја санира економијата, иако во овој момент јас се слагам со некои фактори во државата кои велат дека во овој момент треба да се бориме со болеста, а санирањето да биде во еден одреден момент. Меѓутоа, медиумите се многу битен сегмент. Јас ја поздравувам таа иницијатива, меѓутоа треба да се направи една издржана селекција на компании и фирми кои треба да се помогнат. Не можеме сега ние да помогнеме, да речеме, некој ако направил загуби затоа што не работи, да речеме, затворен ресторан или затворен хотел и така натаму. Меѓутоа, мислам дека државата треба да направи една добра студија и да помогне таму кај што е најпотребно. Значи, медиумите, јас мислам не дека јас сум менаџер на еден медиум, туку мислам дека треба да бидат во тој список, затоа што сега во овој момент е многу битно да можеме да работиме, да не застанеме. За секој медиум сега е секоја помош добра, да речеме и снабдување со детерџенти и така натаму, со не знам кои маски, исто така за секој медиум е добродојден. Мислам дека и такви иницијативи има и најверојатно медиумите ќе опстанат и после оваа битка ќе излезат и посилни, затоа што луѓето ќе сфатат дека медиумот е многу битен фактор, затоа што сега секој се соочува со некој новинар, секој, значи, чита прилог на еден новинар, било во неговиот телефон, било навечер пред екраните, во секое семејство. Значи, сега и ние медиумите треба да сфатиме дека имаме голема гледаност, дека секој наш збор е од голема одговорност, треба да известуваме од сигурни извори, треба да не дезинформираме и треба во секој момент да направиме и нешто друго, а тоа е забавата. Значи, ние треба сега да им нудиме на нашите гледачи кои седат дома, се изолирани, и еден вид на забава, да не биде само корона, корона 24 часа. Така. Мислам дека од вас потекна иницијативата за помош на медиумите од страна на агенцијата. Како? Така, јас сум потпретседател на Здружението Медиум Објектив, кој има ново раководство од пред месец-два, и ние покренавме една иницијатива до Агенцијата за медиуми, која беше прифатена од агенцијата и ние сме многу благодарни на агенцијата за тоа што, нели, 27 години ние сме платиле, не знам, може милион евра кон таа агенција, и бидејќи агенцијата има можност да одлучи сама, има можност затоа што има средства кои во текот на годината не ги користи сите средства, не ги троши сите средства, и затоа тие донесоа една одлука и еве во текот на утрешниот ден, значи, треба да потпишеме договори со агенцијата. Ние превземавме и други активности, значи, знаеме дека Агенцијата за електронски комуникации, АЕК, на крајот на годината, значи, нивната сметка секогаш е полна со милиони евра. Знаеме пред неколку години како ги трошеа тие парите и затоа сега бараме од агенцијата да, ние што сме терестријални телевизии, значи кои плаќаме лиценца за терестријално емитување, за да не ни наплати за оваа година, бидејќи, еве, можам јавно да кажам дека телевизија Кова со се преносот плаќа околу 13.000 евра годишно само во Агенцијата за електронски комуникации. Значи, ние ќе продолжиме и понатаму да побараме таму каде што нема да се затекне државата. Значи, таму каде што има средства, таму каде што се нашите средства. Меѓутоа, во овој миг би ги поканил и сите компании кои работат во овие денови, во тешки денови, кои работат солидно, како што се аптеките, како што се дрогериите, како што се големите маркети и така натаму. Значи, тие треба да покажат слух сега и секако и некои други јавни претпријатија, без разлика дека постои еден член 102 кој сега треба владата под хитне да го укине, бидејќи ние како здружение сме пратиле писмо и за тој член да се укине, затоа што ние не можеме сега, значи, во овој момент, да наплатуваме ни од општина, ни од локална самоуправа, ни од некоја компанија кој, каде што е со државен капитал и така натаму. Значи, мораме да најдеме извори да не го оштетиме буџетот, директно буџетот на државата, туку да наплатуваме од таму кај што се нашите пари депонирани од времето. Да. Колку според вас, го спомнавте предлогот, тие компании, фирми кои што имаат сега промет во ова време, како што се веледрогериите, колку покажуваат општествена одговорност? Еве, сега маркетингот најверојатно, можеби повеќе треба да работи затоа што, нели, сите сме дома пред телевизор, така? Видете, не мора, еве ќе спомнам некој Кипер, Веро и така натаму. Не мора сега да рекламираат дека имаат акции, дека, меѓутоа, нека кажат дека во Веро има ред, дека пред Веро има служба која купувачите ги одредува како да имаат дистанца еден до друг, па како влагаат, значи треба на едукација, едукативни спотови и тие да направат. Мислам дека можат да направат и дека треба да направат, затоа што сега е времето кога ние мора да се помогнеме еден со друг. Да. Меѓутоа, ова не е проблем само сега, во време, да речеме, на коронавирус, овој проблем медиумите го има и претходно, пред многу години. Да. Економски знаеме во каква ситуација биле медиумите, меѓутоа состојбата не се подобрувала, да речеме, во тој поглед. Каде го гледате проблемот? Дали сметате дека можеби владата и општините треба да гледаат на локалните и на регионалните медиуми како јавен сервис на локално ниво? Затоа што, нели, ние ги обслужуваме во пракса општините и локалните самоуправи, како што јавниот сервис ги обслужува државните институции во однос на информација и слично. Да. Секако, не може локална самоуправа да нема годишен договор со еден медиум, да речеме, еве, во Тетово или во некој друг град. Значи, не може да функционира, затоа што локалната самоуправа е должна по закон да ги информира граѓаните за сите тековни активности. Или за конкурси, и за промена на урбанистички планови и така натаму. Тие тоа не го прават. Значи, тие тоа го прават само во нивните веб страни. А кој ги чита нивните веб страни? Никој. Значи, зошто една општина, зошто општина Тетово, да речеме, да нема директен пренос на кога има советот на општината, значи, состаноци? Значи, морат граѓаните, како што јавниот сервис го реемитува Собранието на Република Македонија, Северна Македонија, тогаш и локалните самоуправи треба да дозволат директен пренос од тие седници. Меѓутоа, тие не го прават, во некои градови во државата го прават, меѓутоа кај нас, еве, Тетово, Гостивар, од самостојувањето на Македонија, такви активности немало. Значи, јас овој проблем го гледам, порано го гледав во други сегменти, затоа што во Македонија имаше многу медиуми. Сега, верувајте, има 47 телевизии во целата држава и, не знам, околу 50-60 радио станици. Значи, не е многу голема бројката. Македонија има можност да ги одржи сите овие медиуми. Меѓутоа, знаете како е, има медиуми кои се формирани, може, не директно, меѓутоа индиректно од самите политички партии. Има медиуми кои се формирани од големи корпорации, така да тие вршат влијание во агенциите за кои дистрибуираат реклами, ги усмеруваат рекламите во нивните телевизии. Значи, агенциите некогаш забораваат дека постојат регионални и локални медиуми, забораваат за нивната важност во општеството и само ќе се јават кога ќе имаат потреба за некоја кратка кампања и така натаму. Мислам, во овој дел треба да се воведе ред понатаму. Рейтинзите исто така се многу битно. Значи, ние сме единствена држава во светот каде што само пет медиуми се рангираат со People метри, се мерат со People метри. И само тие пет медиуми добиваат реклами од агенциите за дистрибуција. Значи, ова мора да се реши после оваа криза. Кај нас, да сите медиуми подеднакво, значи, се мерат и според рейтингот, според прикажаното, значи, да се дели и колачот на рекламите. Да. Не знаеме кога ќе заврши оваа криза, меѓутоа, Претходно во разговорот ни кажавте дека после оваа криза медиумите ќе бидат и посилни, затоа што народот, па се надевам и властите, ќе дознаат дека медиумите се битен фактор за одржување на едно општество во вакви кризни периоди. Однесувањето на медиумите во овој момент е многу на високо ниво кај нас. Значи, и на националните, и на регионалните, и на локалните медиуми. Значи, сите емитуваат, значи, се што треба да знаат луѓето, информации од сите страни. Значи, нема во нивната програма некои емисии или вести кои што не се проверени и така натаму. Значи, мислам дека медиумите сега ќе го положат испитот. Исто така гледам и кај социјалните медиуми, некои медиуми веќе и не емитуваат за ситуацијата ништо, бидејќи тие не биле свесни порано дека медиумот треба да информира само од извори кои што се проверени, така да и тие не рискираат сега многу. Меѓутоа и се воведе еден ред, значи, имаме сега во Совет на етика список на социјални медиуми и тие што се во тој список мора да работат со сите стандарди на медиумскиот занает. Господине Абдиев, ви благодарам за разговорот. Благодарам и на вас.